Нема конкретен одговор од што починала 83-годишната старица од Струмица, која синоќа беше пронајдена мртва во нејзината куќа. Неколку часа синоќа траеше увидот на полицијата и јавното обвинителство, при што беше и блокирана една од улиците. Полицијата и денес го обезбедуваше домот во која жената сама живеела. Полициски службеници прибираа докази од двата влеза кон семејната куќа. Соседите раскажуваат дека жената вчера била на црква за празникот Свети Јован и разбрале дека била пронајдена мртва во својот дом. Ќерка и такото чукат на вратата. Не може да отворат. И викам, шо е работата? И јас тарчаних на така болничка кола дојде. А отзад отвори внуки. Као три, вика, дојде болничка кола, влезе докторо, сите влезе внатре. За 5 минути дојде милицијата. За 5 минути дојде милицијата, застана милицијата на врата, никој не пуши внатре. Немам чуено ништо, али 11 часот жената си дојде од црква. Вчера беше голем ден, сино има Свети Јован, беше прекрасен и дено, жената си дојде дома и тука се заврши целата, значи. Таа госпоѓа има два сина во Италија и една ќерка има во Петралинци. Сама си живееше жената. Од Основното јавно обвинителство Струмица соопшти дека телото е предадено на обдукција и не може да излезат официјално кои се причините за смртта на 83-годишната старица. Полицијата соопшти дека пријавата кај нив стигнала од струмичката болница откако блиски роднини на жената повикале брза помош. Полицијата и денес ја обезбедуваше куќата во која живеела старицата, која синоќа беше пронајдена мртва во домот. Институциите за сега не прецизираат дали станува збор за убиство. Телото е предадено на обдукција, од каде треба да конкретизираат кои се причините за смртта на 83-годишната старица.